Меѓутоа, кога се насобраа илјадници луѓе, така што се газеа еден со друг, тој почна да им зборува најнапред на своите ученици. Пазете се од фарисејскиот квас, кој е лицемерие. Нема ништо сокриено што не ќе се открие, или тајно што нема да се дознае. Затоа, она што сте го рекле во темнина, ќе се слушне на виделина. И она што сте го шепотеле на уво во скришните одеи, ќе биде разгласено од покривите. А вам, на моите пријатели, ви велам, не плашете се од оние што го убиваат телото и потоа не можат ништо повеќе да направат. Ќе ви покажам од кого да се плашите. Плашете се од оној кој по убивањето има власт да фрли во пеколот. Да, ви велам, од него плашете се. Зар не се продаваат 5 врапчиња за 2 асарии? И ниедно од нив не е заборавено пред Бога. А вам и влакната на главата ви се изброени. Па затоа, не плашете се. Вие сте поскапи од многу врапчиња. Ви велам, секој што ќе ме признае пред луѓето, и Синот човечки ќе го признае пред Божјите ангели. А кој ќе се одрече од мене пред луѓето, тој ќе биде одречен пред Божјите ангели. На секој што ќе каже збор против Синот човечки, ќе му биде простено, но на оној кој ќе похули на Светиот Дух, нема да му се прости. А кога ќе ве одведат во синагогите и пред началствата и властите, не грижете се како ќе одговорите или што ќе кажете, зашто Светиот Дух ќе ве научи во истиот час што треба да кажете. Некој од народот му рече: Учителе, кажи му на мојот брат да го подели со мене наследството. А тој му рече: Човеку, кој ме постави да ви судам или да ве делам? Потоа им кажа: Внимавајте, чувајте се од алчност, зашто животот на човека не зависи од изобилието на неговиот имот. И им кажа една парабола и рече: На некој богат човек нивата му беше родила многу. И тој размислуваше во себе велејки, што да правам, бидејќи немам во што да ги соберам моите плодови. Па рече вака ќе направам. Ќе ги урнам моите амбари и ќе созидам поголеми. И таму ќе го соберам сето мое жито и сите мои добра. И ќе и речам на мојата душа: Душо, имаш многу добра, насобрани за многу години. Успокој се, јади, пи и весели се. Но Бог му рече: Безумниче, ноќва ќе ти ја побараат твојата душа. Тоа што си го приготвил, чие ќе биде? Така се случува со оној што собира богатство за себе, а не се богати во Бога. Па им рече на своите ученици: Затоа ви велам, не грижете се за својот живот, што ќе јадете, ниту за телото, што ќе облечете, зашто душата е поважна од храната и телото од облеката. Погледнете ги гавраните, тие ниту сеат, ниту жнеат, и немаат скривница, ниту амбар, и Бог ги храни. А колку сте поскапи вие од птиците? А кој од вас, грижејки се, може на својот раст да му придаде макар еден лакт? И така, ако ниту најмалото нешто не можете да го направите, зошто се грижите за друго? Погледнете ги криновите како растат. Ни се трудат, ниту предат. Но ви велам, дека ниту Соломон во целата своја слава не се облече како еден од нив. Па ако полската трева, што денеска ја има, а утре во печка се фрла, Бог така ја облекува, тогаш колку ли повеќе ќе ве облече вас, маловерни? Па затоа и вие, не барајте што ќе јадете или што ќе пиете, и не се загрижувајте. Сето тоа го бараат незнабожците на овој свет, а вашиот Отец знае дека тоа ви е потребно. Туку барајте го Царството Божјо, и се ова ќе ви се придаде.